Изминатиот период на подрачјето на Гостивар имаше неколку случаи во кои млади девојки бегаат од домот и не се враќаат по неколку дена назад. Плашените родители ги пријавуваат како исчезнати, пошто се вклучуваат полицијата и социјалните служби. Ваквите случаи завршуваат со пронаоѓање на малолетничките, кои поради некаков револт или заради љубов која родителите не им ја дозволуваат, решиле да го напуштат домот. Психолозите велат дека непредвидливото однесување во периодот на пубертетот се должи на фактот што децата се многу чувствителни и доживуваат големи промени. Главната причина за несаканото однесување на тинеџерите се физиолошките и телесните промени низ кои поминуваат во овој период на развојот, кои промени делуваат и на нивната психа, па кои кај нив се појавува појачано критичко размислување, негативен став кон се она што било нормално во детството, сеава потребата за самостојност, за освојување на личната слобода. Сега, ако се прашаат тинеџерите зашто побегнат од нивниот дом, најчесто тоа ќе го поврзат со различни причини, но најголема причина е, ќе кажа дека родителите ги заморуваат со зборови, испитувања, недоверба, лошата атмосфера во семејството, немањето на пари и со бегањето ја одеснуваат психичката тензија и на некој начин сакаат да им одржат лекција на родителите. Бегањето на детето од домот често е некоја порака која тие сакаат да им ја пратат на родителите, потенцира Ангелковска и вели дека отворениот разговор на сите теми со децата е најважен во добата на адолесценција. Бунтовното однесување на децата. Честите расправи, неприфаќање на советите на родителите, избегнување на разговор за поедини осетливи теми, пред се љубовните проблеми, несакањето, избегнувањето на возвратена љубов од страна на симпатиите. Сето тоа се теми за кои што родителите треба да разговараат во периодот на овој тинеџерски период. Убаво да им се објасни на децата, а пред се родителот треба да ги знае развојните фази на детето. Ништо се детето поминува во овој период, за да може да го разбере и да може да му даде правилна насока и правец. Иако најчесто случаите на бегање од дома завршуваат без посериозни последици и се повеќе аларм дека на малолетниците им треба внимание, бунтовното однесување на децата не е за занемарување. Одговорноста и морална и законска во ваквите примери паѓа на родителите. Минатата година полицијата поднела 2 кривични пријави за одземање малолетник и 5 прекршочни за занемарена грижа за дете на Гостиварското подрачје.